Добро утро. Иако е рано, мал број на учесници најверојатно ќе слушаат после тоа. Сакам да кажам дека се доближува денот на испит, најверојатно ќе биде и јуни, после 12 јуни. Ќе гледам да биде со физичко присуство, да се подружиме малку. Можно е дека на крајот на мај ќе направиме уште 2-3 часа, дали споени или одвоени во сала. Ќе ви известам за тоа. Гледам да биде, да се видиме чисто за некои од темиве кои што тек доаѓаат сега, за другиот дел од темите ги поминавме. И ве молам да почитуваме договор. Договорот гласи дека треба да се помине практичниот дел, па после тоа да се дојде на теоретски. Доколку не можете да го поминете практичниот дел сега, не е крив професорот, ниту наставната програма. Нема никој крив, едноставно не сте можеле да вложите енергија. Тоа значи дека ќе вложите енергија за следниот семестар, следната испитна сесија која што ќе биде во септември. Доколку не можете и тогаш ќе вложите за следната и така натаму. Нема потреба од нема потреба, се разбравме со некои колеги, нема потреба од јас ми фали уште, може ли да дојам на теорија? Па не може. Испочитувајте го, прва сесија како што треба. Ви дадов доволно, не ви дадов, туку имавте доволно време уште тамо 15 февруари кога почнавме, знаевте за договорот и тоа е тоа. И сега за оваа тема нема потреба да зборуваме многу, но сакав да се сними за да доколку тие што не се вклучени ја слушаат, да имаат информација, бидејќи претходно прашав дали имате некакви проблеми, мислам прашања со Христијан супер искомунициравме за координација. Ајде уште еднаш, дали има некој прашање? Може јас да ве прашам нешто? Може. За издржливост. Ајде. Кажете ми конкретно ако се вежба калистеникс и колку може да имаме напредок во силата, односно снагата, например да речеме да достигне, дали може таа да достигне, како да кажам, еден врв, еден максимум и после да не може да напредуваме во снага. Пример, вежбаме нели калистеникс, одиме во теретана на бенч, креаме 80 кила и дали тој и после се враќаме пак на калистеникс и вежбаме и дали снагата ќе ни напредне или само на издржливост може да напредуваме. Три прашања се во едното. Први, на испит паѓате доколку мешате издржливост, класична издржливост, физиолошка способност со сила и силина. Океј. Значи, калистеникс и теретана со класична издржливост не оди баш. Не оди скорич. Издржливост е физиолошка способност да се совлада заморот, да се издржи на подолго трајна патека во подолго време, дали имавме тема за издржливост. Значи, тоа е друго. Сега вие зборувате за силова издржливост, најверојатно, и тоа е веќе нешто друго, затоа што кога ќе кажете издржливост, асоцира на аеробни, анаеробни механизми, срцева фреквенција, анаеробни прагови, изведување активност подолго од 12, 15 минути, 30, 2 часа, 3 дена и така натаму. Додека силова издржливост, добро, може 2 часа да изведувате склекови, може. Не, ама е силова издржливост. Влегува се. 2 часа може би нема да биде баш силова издржливост, но ме разбирате. Значи, тоа се двете теми што треба да се ограничат. Второто беше калистеникс во мешање со, значи, второто прашање беше многу интересно. А и на третото ќе одам, пошто го заборавив второто. Мислам, ја го излеков како прашање. Третото е дали ако вежбате бенч, ќе може да издржите подолго, дали ќе има трансфер во калистеникс, така? Некако? Не. Ајде. Ако вежбаме калистеникс цело време, значи константно, и одиме еден ден во теретана, ја пробуваме снагата колку ни е максимум и потоа се враќаме. После одреден период дали има шанси да се подобри снагата. Силата односно. Добре, да. Силата, моторичката способност силина е многу флексибилна и таа може да се подобрува.
секако дека има некој лимит и нели еве на преварувачи ако гледате во пауерлифтинг го пробиваат плафонот, се поставуваат рекорди, но не оди тоа така лесно, нели? Мислам, тоа е за сите способности, особено за брзината, па не оди скоро ич лесно. И сега плафонот, тоа беше второто, мислам. Јас што го издефинирав. Генерално, рекреативно, ако работите, интересно е што е плафон сега, што е целта да биде плафон. Значи, што има некој вие се тестирате, работите калистеник, се тестирате за 1 RM. Да, треба да има трансфер тука и може да се врза, но сепак што е плафон? Вие најверојатно како надпревар треба да зададете што треба да изведете, дали е број на повторувања при изведба на некој. Ајде едно движење од калистеникс. Одберете било кое. Згибови до што да дадеме како граница? Колку максимум број? Да. Например, колку ги прави Дарко максимум? Пулап класични 40. 40. По логика на нештата може да се зголемува, се не дадете бројката. Може да се зголемува, но треба да се интервенира со специфичен тренинг, со така да се насочи, нели, баш професионално во тој дел, и ако е тоа целта само згибови од типот на pull-up со како се вика тоа, со надфат, не со потфат, апсолутно дека би требало, би можело да се зголемува силината, нели? Може да се случи некој плафон заради психолошки замор, заради истороден тренинг, нели? Но ако се шокира и ако се фатат други моменти од типот на така разнороден тренинг да биде, интервенција во исхрана, суплементација, не допинг, него суплементација, зборувам и слично, тогаш да, најверојатно може да се, ако е ова плафонов и трае 2-3 години, пример, и нешто се случува, не можем да подобрам повеќе, тогаш би требало да се најдат некои други методи, па например, не знам, јога, медитација. Значи тој момент бариерата да се сруши. Дали е ова прилика јасно, Дарко? Моје мислење се кратко. Па да. А може да кажеш и не. Не мора значи дека е јасно. Но чисто размислувам адхок прашање на оваа тема. Дали може да се подобри или не, и дали има плафон или не. Генерално нема плафон, но не може тоа да оди до бескрај, да кажеме дека сега се работи од 40 и за некој период ќе направиш 2.846.000 згиба. Значи, ние сме лимитирани. Да бевме нелимитирани, ќе живеевме можеби во друга димензија. Но луѓето се на некој начин лимитирани. Не треба да, мислам, sky is the limit, нели небото, sky is not the limit. Убаво е да размислуваме така, но има некои закони кои што влијаат врз нас и најверојатно не можеме да ги пречекориме тие. Од типот на дека живееме, умираме, баш за таа тема ќе зборуваме сега. И тоа се тие закони, така да најверојатно влие и овој закон дека не може до бескрај да оди подобрувањето, но може, да, може. Мислам, може и брзината се подобрува. Тоа што беше како трето или ајде второ, не е битно, важно, едно од трите што го излеков е немаше калистеникс и чекирање на 1 RM. Океј, во ред, ама нема логика во подобрување на нешто. Мислам, тоа е само за да се подобри, затоа што ти подобруваш, кај тебе тестот е всушност колка број на повторувања правиш во згибови. Така да, овој тест од 1 RM на бенч е чисто да си провериш дали може би се подобрува или им постои трансфер. Не слушате? Да. Нешто ми заклучи, па зато. Значи, чисто дали постои трансфер, инаку не се баш во овој момент. Ако главното прашање е дали има плафон, тогаш 1 RM некако нема логика во овој дел, но да, може да се следи како перформанс
и тест да се одбере за да се следи дали има некој трансфер. Инаку тоа е исто како да проверувате сега, например, тренира ракомет, ама јас ќе одам на баскет да видам дали сум добар. И тоа не може да ми каже дали сум добар во ракомет. Разбирате, Марко? Па, колку толку да. Не ја фаќам логикава сега на... Чекај, ќе направам пауза да ми ги Океј. Добро. Многу накратко ќе пробаме се задржавме, но ми е кејф што си направивме муабет. Што представува? Значи, антропогенеза, зборуваме за спојка некоја која што е антропос, човек, и генеза, нешто што има некоја историја, нешто што покажува како се случувале редоследот на нештата, на настаните. И сега нормално кога зборуваме за моторички, за движењата, постои некоја генеза на движењата, постои некоја генеза на еволуција на човекот, како се случувале нештата, како растел, како се подобрувал, сега ние велиме се подобрувал или сум задувал во нешта, и тоа е исто така филозофско прашање и тема. Но во секој случај, кога зборуваме за антропогенеза, зборуваме за развој на животен пат, некој развој на човекот, од некое настанување, па мислам, ќе видиме што е, дали од настанување или од раѓање, две различни термини се. Но како што може да приметите, зборуваме за еволуција, премина, нервен систем, кој што е најбитен за да може да се прикажат различни движења, па понатаму се оформувале движења, тоа влијаело на држењето на човекот, на формирање на специфични мускули, ставање во нивна функција, исправање на работот и така натаму. Разликата ја знаеме помеѓу цицачите, секој си има некоја своја специфика, нели? Видете, го користам терминот, делфините си имаат некоја своја специфика, живеат во друг медиум, се имаат и се интелигентни за своето окружување, нели? Ние луѓето имаме некои карактеристики, особено интелектуални во своето окружување во кое што живееме. Но што ја одликува антропогенезата? Тоа се, значи, кога зборуваме за движењата, зборуваме за дека се оформуваат движења, значи поголем број на движења се препознаваат и се работат, за разлика од она време каде што, например, не била толку културата, физичката култура развиена, за да имате голем број на движења, туку едноставно биле лимитирани на мислам ќе ги видиме понатаму, а може би ги немам, например, движење на ловец, движење на земјоделец, и тоа е тука лимитира, како што спомнавме претходно, дека лимитира доколку само работите, пример, калистеникс, или лимитира доколку само работите издржливост. Разбирате, значи, поголем фонд на движење преку задавање на физичката култура или екзистирање на, затоа се нарекува култура, овозможува да се делува на први рековме поголем број на движења, но и на централниот нервен систем. Па што одликува исто антропогенезата? Нели, појава на говор, социализација, игри, дружења, се тоа влијае на развој на она што се случувало на поживотниот тек на човекот, особено за нас се интересни движењата. Сум пишал нешто тука, да, движење, доколку не постои, нас не е дадено да се движиме, дури луѓето што имаат хендикеп се движат на некој начин, пробуваат дел од телото, го движат, и дадено ни е движењето за да го користиме, за да го имаме, и е добро да се користи, не само да бидеме специјалисти во играње игрички, гейминг или како се нарекува, туку треба да се движиме.
Ова сега да овој момент зборуваме за ги одвојувам антропогенезата, но во антропофилогенеза и може да ви испитно прашање. Што е антропофилогенеза или што е антропоонтогенеза? И ете, едно испитно прашање сега ви кажа. Не за да испитно прашање, туку да имате информација, нели, за што се случува. И сега кога зборуваме за антропофилогенезата, филос значи корен, нешто од постанување, од настанок на видот, на врстата. Антропонтогенеза, онто значи од моментот на раѓање па наваму, ќе зборувам во наредните 15 на минути за тоа. Кога зборуваме за антропофилогенезата, зборуваме за настанокот, значи човекот и еве ние конкретно движењата кај човекот од неговото настанување. Е сега дали ќе гледаме од настанување, дали постојат повеќе теории, нели? Дали настанал човекот по Дарвиновата теорија, од тука нели стои раскрсница помеѓу оние приматите и човеков, како што сме денеска, или некоја друга теорија, не знам, но дете Дарвиновата теорија сега вели дека мислам ја користиме како таква. Но во секој случај постојат овие еволутивни и инволутивни фази, значи еволуција напредок, инволуција затајување на нештото. Тоа се препознава во антропофилогенезата. Генетиката апсолутно покажува дека има промени, но сепак некои генетски форми остануваат, нели? Не е моја тема специјално с генетиката, но остануваат некои генетски форми, па може да се следи од каде луѓето се преселувале, што правеле и така натаму, нели? Овие промени во филогенезата се темелат на баш на прилагодување кон средината, па живееле луѓе во топли краишта, живееле и на ладни краишта. И се уште живеат, нели, на тој начин. Преку некои мутации генетски, но и вкрстување, па едниве живееле на еден континент, другите на друг континент, но настанува некое вкрстување, на тој начин повторно се влијае во некоја еволутивна сфера на нештата. Она што константно влијае на нас е, како што кажав, локомоција или движење, но исто така и гравитација. Ова е многу интересна, мислам, гравитација, ова е како со земјата, дали е рамна или не, можеби некој ќе сврли теорија дека не постои гравитација, нели? Но како што кажав, критично мислење и критично мислење. Тоа е успешноста. Гравитацијата е на некој начин четврта димензија, таа многу влијае на нас, особено кај дечињата. Во онтогенеза ќе зборуваме чинот на исправање и растот, оформување на движењата, тие како да вежбаат во теретана секој ден, постојано. Помеѓу секое спиење кај бебенцата, кога они прават движење, они се соочуваат со гравитацијата. Значи, таа е интересен момент за да може да има добар развој. Може би да сме биле во некоја друга планета, универзум, немало да има гравитација, ќе сме обстојувале на некој друг начин, док кај нас овие моменти константно влијаат врз развојот на човекот. Вториот дел, овие се фактори споменати некои слично како и погоре, дека ете има, ќе ги прочитам, наследна менливост, нели, со вкрстување на родителите, се раѓа детенце кое што ги има карактеристиките генетски, но има и некоја своја уникатност тамо. По метод на селекција, нели, оние кои што се подобри преживуваат и кои што не се подобри не преживуваат. Не зборувам во услови на војна, зборувам во нормални услови. Генетички дрифт или поместување, таа мутација се нарекува некојаш, добро, не се баш тие термини, мутација, па да, ајде, дрифт нека биде. Но има и инволутивни процеси со метод на изолација, нели, па знаеме од историја дека некои народи, еве интересно, не знаев, например Тутанкамон, Египет, целата таа династија изумира затоа што они не се вкрстувале со други луѓе, него го задржувале богатството во фамилијата, па се изолирале, не правеле, нели, тоа е недопустливо, тоа е инцест во кај луѓето, па не правеле да има влез на други генетски кодови, кажано вака, преку генетика во фамилијата, туку го задржувале, нели, своите карактеристики, истите луѓе, брат со брат, Тутанкамон се женал со неговата сестра.
и неговиот татко исто и мајка, што значи дека тука има еден вид на изолација и изумирање или деградација или инволутивен процес кај човек. Да, ги споменав овие, моторика поминала низ многу степени, собирачи на плодови, ловци, овчари, занајчи, и во последно време мод човек што управува и владее со машини. И тука се губи движењето. Со Трамп беше, кога беше Трамп актуелен во светскава политика, но тоа е тоа. Преку антропофилогенезата се вртиме околу она што го зборувам постојано, дека се основа некој базичен фонд на движење. И тој фонд на движење влијае за секои наредни генерации, се пренесува и генетски некако. Па не ни се непознати работите кога ќе се роди некој детенце. Значи, постои трансфер, дури и генетски постои трансфер на она што нашите предци го имале. Инаку, ако ја гледаме онаа Дарвинова теорија, во антропофилогенезата тогаш постои тој предхуман стадиум и хуман стадиум, и едноставно, како што кажав, нели, и во движењето и во функцијата на мускулите се препознаваат, се дооформуваат овие карактеристики, како е, например, добиваат различни функции агонистите и антагонистите при четвороножно одење, или кога човекот по Дарвинова теорија се исправил на двоножно одење. Значи, рацете и раменскиот појас добиваат друга функција, нели, не знам, абдоминалниот зид има слаби точки, па се појавуваат херни, тоа се некои генетски записи кои што се провлекуваат низ телото. Рветот, особено славенскиот дел, лумбалната регија, нели, тамо, тие L1, 2, 3, се покажуваат слабост. Тоа е се тоа одлики на ова антропофилогенеза и нормално дека одлика и на начинот на живење, но генерално постојат забележани се некои слабости и таму избиваат проблемите, народски кажано. Да, траги на незавршени еволутивни процеси, слабински дел на рбет кажав, флексори зглоб на колк и стопало, рамни стопала или некои такви моменти. Океј, ова беше кратко за антропогенеза и антропофилогенеза. Значи, антропофилогенеза од создавањето на човекот до денешниот ден. Значи, филос, корен. Ајде, Умберто Еко, ворете. Следното нешто што сакаме да го поминеме, повторно оваа слика се појавува, сакам да го поминеме, антропоонтогенеза. Значи, кога зборуваме за антропоонтогенеза, зборуваме за генезата на човекот од неговото раѓање па до смртта. И сега таа ни е нас блиска, таа ни е интересна и таа ќе ни биде тема, особено тие што ќе работат како професори и професорки по физичко, но и како тренери во било кој момент, нели, како рекреативни тренери на рекреативци и слично. Овие, да, ќе ги поминам уште еднаш, мислам дека ги имаме подолу. Но што е интересно се за антропогенезата? Значи, дефиницијата вели од оплодено јајце до крајот на животот. Така, филозофски, онтогенеза е рекапитулација на филогенезата. Значи, она што нашите предци го пренесуваат кон нас, ние пробуваме да го изживееме. Сега, дали е така или не, но секогаш нас ни е дадена шансата да направиме нешто ново, нешто со нас да направиме, да го смениме генетскиот код. Не во лошо, туку во добро. Бернштайн вели дека онтогенезата на моториката ја представува во две фази. Значи, пример, прво е фаза на, сега зборуваме, значи, онтогенетски, моториката е човекот од раѓањето. Постојат две фази. Фаза на созревање на централно-нервниот систем, елементите кои што се во ЦНС, и фаза на функционално дозревање и воспоставување на потребно координацијско ниво. Значи, тоа се објаснува дека нас ни се потребен е период да создаде централниот нервен систем, да се основат тие миелински врски на нервите, за да може да се
воспоставуваат да има трансфер на електрони до мускулите, конкретно зборуваме за тоа како основен двигател на лостовите во телото. Но таа фаза кога ќе заврши, тогаш ние ги користиме моментите, го користиме ова созревање за да функционираме, за да например споменав детето учи да ја фати чашата и му е потребно време да научи да ја фати чашата, но кога ќе фати чашата понатаму, кога ќе созрее тој дел, не го повикува повторно моментот на учење да ја фаќа чашата за да се напие вода, туку ја става во функција тоа движење кое што му треба и ја зима чашата за да се напие вода, значи ги става во функција научените елементи. Инаку знаеме дека има бескрајен, ќе одголемо слайдот, знаеме дека има бескрајен многу огромен број на движења, не може да се набројат и тоа е одликата на онтогенезата, на движењата во онтогенезата, дека нели можеме да ги, ако ги имаме во предвид овие работи, тогаш можеме да воспоставуваме и различни тренинзи, суплементацијски тренинзи, движења различни и така натаму. Кои се овие законитости кои што влијаат на развојот кај децата? Значи, тоа се константност во развојот. Зборуваме за константно, знаеме дека се развива, дека детето, дури оние дечиња кои што се раѓаат со хендикеп, има развој, значи растат и во височина, колку се тие растења кај некои екстремни ситуации, хендикепи, не можем да кажем точно, некои заостануваат во растот, во развојот, но сепак има промени, значи тоа се константни промени. Исправање, одење, нели, се препознава кај сите и тоа е редоследот на нештата кои што се случува. Постои интермитентно, значи прекин или појава на нешто друго, па на пример дечињата знаат да лазат, нели, некои не лазат. Тоа е интересен факт, ја не го знаев, со искуство и од други, од пријатели, од деца мини и слично, не ми дошла како информација, го одминуваат моментот на лазење. Некако не лазат, одат на еден специфичен начин, одат се движат по подот на специфичен начин и преминуваат во движење веднаш. Тоа не е дека за 2 дена, туку период од неколку месеца, нели? Но, например, вообичаено е лазењето, ползењето на четвороношки, лазење. Од ползење одат, пред следната фаза е одење, исправање, но некога се случува да се вратат назад, повторно во ползење. И, значи, зошто? Затоа што, нели, несигурност и така натаму, но некој друг момент повеќе се развива и не може да се вложи толку енергија во одењето или во тоа движење, туку се вложува елемент или во тој развој на централниот нервен систем, туку се вложува енергија во друг сегмент, друг медиум, друг сегмент, нека биде. Така да ова ќе помислиме дека заостанува, чекај, сега одеше детево, но сега повторно лази. Нормални се тие појави, таа променливост која што постои. Ова е еден пример фатив со лазењето, може да се случат и да се прикажат и други примери, дека, например, првим фаќа предмет со десна рака, па потоа преминува со лева рака одреден период, па повторно се враќа на десна рака. Значи, треба да се дозволи, тоа се нормални промени или прекиди и појавување на нештата кои што се појавуваат во ова објаснета преку онтогенезата или во овој период или од развојот, од раѓањето на човекот па наваму. Алтернативност, дека се менуваат, значи истовремено се појавува, нели, и одењето, се појавува и говорот, се појавува и размислувањето, не дека не постоело и претходно, но има експресија на размислувањето. Значи, алтернативно, така некако истовремено тука се појавуваат повеќе функции кај човекот, тоа е забележано. Зборуваме за брзина и ритам, нели, кај различни деца е различно, треба да се очекува тоа, некои побрзо растат, некои поспоро, и не мора да биде тоа дефинирано дека е нешто нечиње. Туку едноставно причекајте, дајте шанса, затоа што тоа е бурен период кај дечињата
и треба да се даде шанса да се причека да секој се намести во свое време, не да се форсираат работите. Се појавува латерализираност на функции, значи лево рак, десно ног, вкрстена латерализираност и така натаму. Тоа се тие законитости кои што се појавуваат кај особено кај децата, нели, затоа што таа е таа фаза која што се препознава. Што можеме да препознаеме? Значи, кои фази се прикажуваат, рефлексни движења, ние зборувавме кај моторичките способности дека имаме безусловни рефлекси и условни рефлекси. Условни рефлекси се новите движења кои што се формираат до моторичка навика. Безусловните рефлекси се оние рефлекси кои што се веднаш после раѓањето, нели, се случуваат и тоа е плачење, нели, имате хаотично движење на раце, некој кој што е рефлексно движење, не се свесни бебињата за тоа, но постои. Се појавуваат, значи, нови движења тамо веќе вториот месец од животот до шестиот, координирани движења, 5-8 месец, значи прилично координирани движења, движења спрема моделна активност, пробај ова, повтори ова, имитираат други луѓе, одат на начин како што одат другите луѓе, нели, манипулација со предмети, еве после една година, ненамерни движења, пробува да шутне топка, пробува да се качи, значи тоа се веќе движења кои што се одлики на различни периоди. Но да, може да кај Ничи, кај Гајч е интересно ова, но користете ја книгата од професорот Ивановски. Океј. Како ја делиме три возрастни периоди? Значи постојат вака поголема слика, период на детство и младост, на возрастен човек и на зрелост. Годините од прилика ги знаете. Значи период на детство и младост пред пубертет, возрастен човек адолесцент, после пубертет и понатаму период на старост. Може и подетално да се поделат, според Стефановиќ, па вели период на рано детство до 7 година, на помлада училишна возраст 7-11 година, имате на слайдот да не ги читам. Но ова е според некои одлики, карактеристики на движењата, на интелектуалните способности кои што ги покажуваат децата и се прави проба да се направи некоја разлика помеѓу нив. Првиот слайд повторно е тука и него ќе го продискутирам. Значи преднатален период, пред да се роди детето, да, додека е во, значи, преднатален период во кај мајката, имаме детство, имаме пубертет, многу битен момент, имаме зрелост и старост. И тие се, нели, тие. На кратко уште една што се препознала кај новороденче, колокинетички реакции, тие хаотични реакции, значи постојат доминација на рефлекси, значи оние генетски запишани безусловни рефлекси, нужда, тоалет, плачење, јадење, тоа се тие моменти кои што се препознаваат кај новороденче. Понатаму во детството ги кажавме функциите, основниве законитости кои што се појавуваат. И сега, например, кај нас, еве, што може да препознаеме на моторички план кај дечињата, 4 до 5 годишна возраст, до 6 годишна возраст, кај машки и женски. Дека постои некоја разлика, веќе се појавува помеѓу машките и девојчињата. Постои во височина, постои разлика во телесна тежина, постои разлика во моторички способности. Еве, може да видите скок во далечина, или трчање на 20 метри, одење, не тестираме Куперов тест, туку одење, колку може да одат. Поентата е дека веќе се нагласува, се препознава всушност разликата помеѓу машки и женски пол. Мислам дека е добро тука. Супер. Значи, последно што зборувавме беше слайдот за возраста на
и постигнувањата и евентуалната разликата која што почнува да се препознава и на физички план и кај моторичките способности кај дечиња на 4 до 5 годишна возраст, особено на 6 годишна возраст. Кај 4-5 годишна возраст може да видите дека телесната висина и тежина е малтене иста, постигнувањата се така малтене исти. Трчањето на 20 метри е така слично, но кај машките после на 6 годишна возраст почнува да се приметува некоја разлика, иако се тука се резултатите некаде слично. Сега нели зборувавме за онтогенеза. Кај оваа возраст е интересна, училишна возраст од 7 до 11 годишна возраст. Зошто? Затоа што тука особено треба да се, кога зборуваме за движечки способности, за движење, нели? И за физичка култура, тука треба да се постави културата за физичкото вежбање, за вежбањето или за односот кон телото и умот, да не го одвојам само телото. Како што кажува и слайдот, ова е златен период на моторика и тука треба да се задаваат она што го работевме особено на првите часови, координација и тие моменти да се имаат, но нормално треба да се запознаваат со спортови, са малку е недолично, туку не 11 годишна возраст, дека треба да ги запознавате, но да, не може сите на 7 годишна возраст да се запознаат со многу спортови. Нели, треба, поентата е интересно е што повеќе спортови, рана специализација не се препорачува. Значи на 7 годишна возраст да го правите некого да биде кој да биде тамо Бензема во моментов нема логика. Нели? Затоа што тоа се деца и тоа треба да имаат детство. Тоа е најбитното. Сега низ детството треба да им се задава работи кои што ги зборувавме да бидат интересни за нив и да бидат од корист. Најмногу сакаат да играат, да имитираат, да решаваат задачи низ движење и нормално тука да се полека запознаваат многу спортови. Ако тренуваме со ракомет, може да биде следен спорт карате, може да биде одбојка и да не ги редам се спортовите, џудо и така натаму, нели? Супер е, затоа што на тој начин се читаат книги со телото. Што повеќе прочитани книги, нели знаеме што ни носи. И тука има одвишни движења, па се движењата кои што се изведуваат се брзи, оштри, непрецизни. И тоа е нормално, треба да знаете нели кога ќе работите со оваа категорија што да очекувате од нив. Сум пишал постојат хиперактивни. Да, постојат, но не значи тоа не е проблем, тоа не е никаков проблем. Значи хиперактивноста не е проблем и не треба да се спречува. Треба да им се дозволува на децата да можат да се искажат, затоа што најверојатно на тој начин се искажуваат. Не е тоа проблем каде што во некои општества дури го третираат и со диагноза. Значи тоа е по мене страшно. Но посветувам внимание во овој период. Што се случува во овој период? 8 годишна возраст машки, 8 годишна возраст женски, телесна височина е повторно тука некаде, значи машки ја покажуваат, добре, тука е некаде, не може да кажеме дека има некоја разлика, но ако споредиме машки 8 годишна и 12 годишна возраст, може да приметите нормално дека и телесните антропометриските мерки, телесна височина и тежина веќе се зголемуваат, нели нормален развој. Скок во далечина, експлозивната силина, може да приметите каков одскок има во вредностите. Трчање веќе на 12 минути не е одење, нели? Лежи, седи, ова е за абдоминална мускулатура, може да направат 33, на 8 години, на 12 годишна возраст може 45. Ова нешто слично спомена во Фејсбуков, ќе го трнем. Колку ви интересира. На фидбек платформава може да се добијат некои такви информации, каде што можете да видите мапата, па да проверите, мислам дека и по возраст, која година, кои тестови и што се може да се прават, па да ги споредите со евентуално ако имате вие ваши податоци.
Сега може да видите дека на пример кај 12 годишна возраст веќе машките тука се очекува и влез во пубертет и слично, веќе покажуваат на пример некои моторички способности поголеми. Ова се аритметички средини. Значи од пример популација, не знам, можеби 1000 испитаници машки пол 12 години, 1000 испитаници машки пол 12, женски пол 12 години, кога се земени средните резултати од Куперов тест, пример, поделени со 1000, се добива аритметичка средина, ќе учите за ова. И аритметичката средина кажува дека генерално популацијата на машки на 12 годишна возраст покажала за отприлика 287 метри подобри резултати во однос на девојчињата. Нели, покажуваат, кажува и лежи седи. Тест покажува скок во далечина, мала е разликата, ама тоа е исто скок од експлозивната силина е нешто слично на брзината, многу тешко се подобрува. Но девојчињата, например, побрзо растат тука, во овој период, може да се примети. Значи, ова е се она што спаѓа во онтогенеза и е убаво да го имате како информација, затоа што утре кога ќе работите со оваа категорија, тогаш ќе имате представа дека не може да очекувате кога ќе дојде периодот на пубертет, вие да очекувате дека ќе прават прецизно движење. Нормално е дека можеби ќе се струши моториката во тој период. Значи, еден краток осврт што се случува, некоја диференцијација дека постои, веќе искоментирав. Да, нема строга подолба на сили на брзина, значи се уште нема, они може да направат се, ама не се специализирани во моторичките способности на оваа возраст. Да, постара училишна возраст, период на пубертет, што се случува, бурен период, хаос, во хаос. Ние го велиме тоа хаотично, но тоа е супер организиран процес и е многу убав процес. Мислам, сите сме го поминале, некој се сеќава, некој не. Некој се разбудил после пубертет. Некој, нели, од нас. И интересно е што значи, оној хормонален развој, раст и се она што се случува како резултат на пубертет влијае на моториката. Значи, влијае на, така, и на можеби размислувањето или повеќе на мотивацијата, изложување на коските, значи на лостовите, апсолутно, нели, влијае на раст на тежина и на пад на координација. Во овој период може да очекувате, значи кога ќе отпочне пубертетот, и кај машките и кај женските може да се очекува дека ќе се зголемува мускулна маса. Значи, ако некој има потреба, пример, да интервенира, тогаш во мускулна маса преку бодибилдерски режим, тогаш може после овој период, затоа што нели кога ќе почне раст на така на влакна и мутирање на глас и слично, тогаш и кај едната популација и кај другата, тогаш има зголемено лачење или лачење на, пример, тестостерон, кој што влијае како хормон за раст на мускулите. Претходно не може да се очекува некој посебен, туку ефективен раст на мускулите, затоа што не е хормонално подкрепеното. Но после овој период, да, може да се очекува. И сега, например, ако вие давате така основни вежбички за бодибилдинг и очекувате дека ќе растат мускулите кај, не знам, не ме разберете погрешно, значи не класичен бодибилдинг метод, туку некоја суплементација да се запознаваат во некои спортови, ќе кренат некоја тежина, некој кетелбел и слично, да очекуваме дека ќе растат мускулите, па најверојатно нема да растат пред пубертет, значи пред да почнат знаците на пубертет. Најверојатно ќе почнат да растат после зборам за мускулите, после пубертет. Овие се тие работи кои што така треба да се знаат. Мислам, ја тврдам дека нема ништо лошо да се работи со надворешни тегови, порано беше бодибилдинг, не смеа да работат спортисти, класичен бодибилдинг, нели, за раст на мускулите, па имавме во моја генерација пример Тони Кукоч, не знам кој го памети, од пластика кога отиде во НБА го набилда и го направија 40 кила потежок. Не изгуби ниту на брзина, ниту на експлозивност, на ништо, нели. Постои фама дека вежбањето со тегови или со екстра надворешна тежина може да ви ја намали брзината. Не. Значи, тоа е, брзината е генетски детерминирана. Нормално, ако не ја тренирате, нема да опстои, мислам, ќе си биде таа што ви е дадена, нивото кој што е дадено, но не може
таков вид на тренинг да направи, например, пат на некоја моторичка способност. Може да пат да застане на издржливост, затоа што не ја тренирате издржливост, туку тренирате со тегови. Тие се тие моменти кои што треба да се имаат како информација, особено во овој период, значи хормоналниот раст е интересен, битен, ќе учите по спортска медицина многу повеќе физиологија, но во однос на движењата да имате информација што да очекувате, кога зборуваме еве конкретно за сила и за координација и генерално за движењето, дека можно е напорен период е, не знаат адолесценти, пубертетлиите, не знаат, некој од нив не може приметат дека настануваат некои промени на физички ментален план, но вие приметувате дека однесувањето не е исто, не е како претходно. Матурираат, растат посериозни, но некои од нив покажуваат и знаци дека во темперамент, промена, расположение, непрецизност во игра, склоност така на повреда, на повнимателни. Тоа е тој период кој што треба многу да посветиме внимание. Што се случува 12 годишна возраст, еден период, овде имам и стрелка, супер, ќе покажам. Значи први машки со машки, ајде нека биде женски со женски, минатиот пат беше машки со машки. Кај девојчињата на 12 годишна возраст приметувате телесна височина, телесна тежина, нормално дека тоа расте, скок во далечина од место, повторно расте, трчање веќе може се зголемува за нешто, не знаеме дали е статистички значајно или не, лежи седи тест, исто така се зголемува. Ако споредиме, 12 години не е јасно, ако споредиме момчиња со девојчиња, може да приметите дека веќе машките покажуваат поголема височина. Значи, тој пубертет, период на пубертет влијае малку повеќе кај нив. Значи, иако се лачи хормон на раст и тестостерон кај сите, но кај машките се лачи повеќе. Скок во далечина од место, приметете ги. Ова се нормите кои што ги имаме земено, скок во далечина немаме тест, но ова се нормите кои што оваа година не го изведувавме, но ова се нормите кои што се земени точно за оваа популација, 18-19 годишна популација, популацијата која што запишува на факултет. Така да, тие се норми земени, 12 минути трчање, Куперов тест, може да видите 2000 и колку е, 700 метра. Кај машките. Не е бадијала, затоа што покажале тестирањата дека на 19 годишна возраст, средната вредност која што ја покажуваат испитаниците кои што биле тестирани, имале 19 години, било 2700 метри. Така да, ако може средна популација на луѓе да покаже, на машки на возраст 19 години, ако може да покаже 2700 метри тест, тогаш може и студенти на факултет за физичко образование, спорт и здравје на 19 години да покажат 2700 метри и повеќе тест, Куперов тест, да ја помина таа норма. Ке колешките 2100, така колку не е 2400, мислам дека е нормата за колешките, кај ние сме ставиле малку повеќе. Но поентата е дека постои разлика, веќе ова евидентна разлика помеѓу двете популации, особено помеѓу возраста на популациите. Сега, ова се сензитивни фази. Значи, така, кога зборував за моторички способности, зборувавме за неколку работи. Тоа беше што се битните 4 работи. Значи, дефиниција, колку видови на таа способност има, како се подобрува и сензитивна фаза. Ја реков 3 да запомните добро, но убаво е да знаете во кој период од животот најмногу се подобрува некоја способност. Значи, тоа е таа сензитивна фаза, каде што моторичката способност е сензитивна на трансформација, затоа се нарекува сензитивна фаза. Може да видите од сликата дека брзина, например, тука, понатаму не можете нешто посебно да влијаете на нејзин. Значи, 10-13, дури и порано може да се почне. Зависи, ова не се остри граници. Силина 13-17, но може и повеќе. Значи, она тука е потребна, но силината е пластична, значи би требало да се допре, но пластична може да се подобрува и понатаму. Експлозивна силина не е толку пластична како ова обична силина. Релативната силина, ајде да ја кажем. Така да би требало, доколку некој планира да се занимава со, например, ваков спортови кои што се склони и имаат потреба од експлозивна силина, да се започне тука,
да се работи. Не е никогаш доцна, но апсолутно намерно се ставени вака способностите и сензитивниве периоди од развојот, од животниот тек на луѓето, за да може да приметите дека треба кои способности би требало да се допрат на часовите по физичко, во клубовите и така натаму, нели? Аеробна издржливост, анаеробна издржливост, значи анаеробно интервали би го крстил, аеробно трчање под некој анаеробен праг. Да ве потсетам, гледате кој зборувам за издржливост, споменувам анаеробен праг. Добро, нешто ако имате, слободно прекинувајте ме. Онтогенетски разгледувано, период моторика во период на зрелост, значи се одржуваат и многу долго се одржуваат моторичките способности, особено издржливоста, таа е стар пријател на човекот. Значи може да луѓето одат на планина, особено и во пензионерски денови, немаат никаков проблем. Нема да постигнат резултат на некоја трка, но може да одат долго и може да уживаат и треба да го користат. Да користат тој вид на активност за да бидат нели активни во животот. Значи издржливост, зошто да не е силина, силови способности. Не мора да отказ да се работат, кога зборуваме за за зрелост. Зрелост е тамо негде, нели, на послен адолесценција, после пубертет, пардон. Зборуваме за 40-50 години, возраст. Но зошто да не се работи и некои работи до отказ, тоа е оној интензитет кој што се бара кога зборуваме за силови способности. Постојат и некои примери на врвни достигнувања кај зрели спортисти и повторно ќе кажам дека се повеќе се поместуваат границите. Па сеќавате во спорт луѓе професионални спортисти кои што не се откажуваат ако претходно 30 годишна возраст била граница некоја така 30, 32, 28, 9. Сега приметувате дека играат на 37, на 38 години играат. Ете Пандев ни еден пример. Имаме во ракомет многу примери. Стоилов не знам колку години беше, или Кирил Лазаров исто. Колку се само ова зборувам од репрезентација се откажуваат, но долго играат и може да напредуваат, нели, да го одржат нивото и да бидат квалитетни. Сега кога зборуваме за спортисти, повозрастните спортисти се поискусни и они искуството ќе го покажат преку зрелоста во играта. Не им се толку битни им се нормално моторичките способности, но зрелоста ја покажуваат преку искуството. И тука се држат они. Сами Текни Ибрахимович, например, после да надпрва, најверојатно ќе изигрува сега овие следниве неколку надпревари. Ибрахимович го знаеме супер 30 и мислам дека 7-8 годишна возраст, но повредите го прават своето, инаку човекот си искусен, знае да се намести и тоа го прикажува во играта. Така да моториката и во овој период е доста активна и мислам се вклучена, треба да е вклучена и не треба да се чувствуваат луѓето дека се стари. Значи тоа е нас професорот по кинезитерапија Шуков ми кажуваше на предавање, квака која што не се движи зараѓува. Истото и кај луѓето, значи движењето е составен дел од нас и мора во секој период од животниот тек да се одржува и да се практикува. Период на старост почнуваат и еволутивни процеси тука, но како што кажав, луѓето и во пензија кога ќе отидат и на 70 и на 80 годишна возраст, дај Боже да се дочекаме сите, нели, многу повеќе. Може да ги приметите наводно, можете да ги приметите поред кеј, дека сакаат да направат нешто со своето тело и тоа е супер. Тоа треба да ни стои како идеја дека постојано треба да има движење. Значи луѓето кои што се ние зборуваме за организирана физичка активност во домен на физичка култура, нели спорт, но луѓето кои што живеат на села, на пример, тие не престануваат да работат до крајот на животот. Се постојано активни. Ќе закопа бавче, ќе направи нешто и тоа е тоа кој што има движење, нели. Така да накратко ги поминав овие периоди на всушност темата за антропонтогенеза
да подсетам, бидејќи малце лепен како има во видеото. Поминате периодот за антропонтогенеза, претходно поминавме период за антропогенеза генерално и антропофилогенеза на кратко. И сега пред да преминам, уште една кратка тема има интересна за генетика, како генетиката влијае на моторичките способности, со едно истражување што го правевме, како екстра. Имате ли некој прашање? Слободно кажувајте. Се слушаме, така? Да. Да. Добро. Прашање? Нема прашање. Океј. Каков е процентот на вроденост на моторичките способности? Еве два автора и отприлика се тука негде. Од левата страна Ничин го представува тоа во проценти, а Малацко во коефициент. Истото е. На истото се однесува. Значи 0,8 може да сметате 80%. Вели експлозивната силина 70% или 80% кај Малацко, еве Ничин ќе го цитирам, е наследна. Значи не може многу да се зголемува. Не може многу да се подобрува. Брзина на елементарни движења. Се што е брзина вели дека 65%, брзина на трчање 75%, брзина на реакција 80%, максимална статичка сила веќе се намалува коефициентот на вроденост. Може да се подобрува многу, локална мускулна издржливост 50%, општа издржливост 65%, би кажали помалку, значи многу е флексибилна, многу може да се подобрува. Подвижност на зглобовите, добро, да, влегува во флексибилност веќе, таа е генетски детерминирана, фина координација на рака се подобрува. Значи, луѓето пробале да докажат дека некои работи се наследни и не можеме да очекуваме се променат. Например, кај брзина кога ќе зборуваме е многу интересно дека нас ни е даден тој капацитет и треба да го искористиме во рано детство, да го допреме, да направиме таму тоа се вика неуропластичност во генетиката, значи да пробаме да го допреме капацитетот кој што го имаме, затоа што ако не го допреме во рано детство, тогаш по возрастните години нема да може да се допре. И ете, чисто да имате информација, брзината неколку пати повторив и ќе кажам е вродена многу, но не значи дека не треба да се работи апсолутно, треба да се задаваат тренинзи за брзина дури и кај дечињата кои што се на училиште. Кога зборуваме за генетика и влијанието на генетиката врз физичките перформанси, во последно време, може би не толку, ама околу 2000-та година, многу беше модерно да се поврзува се со генетика. Не дека не може да се поврзува, но некогаш не е баш така сјајно. Тоа значи дека, например, еве, пронајдени се некои гени, ќе пробам да ги им направам вака, за да се видат, кои што влијаат на физичките перформанси. Најдено е дека влијаат. Па, например, да, ајде вака ќе ставиме. Например, се извинам. Да, за да ги одвојам. Океј. Например, ACTN3 и неговите мутации во алеите XX, XR и RR, најдено е дека покажуваат доминација на брзи мускулни влакна. Значи ги има човекот брзите мускулни влакна или ги нема, нели изборувавме таму има два основни типа на мускулни влакна, ќе најдете и 4 поделби. Но ако гледаме како типови на мускулни влакна, добро, 3 се ајде, но едните се мешани. Имаме брзи мускулни влакна, кои што се бели, и црвени мускулни влакна, кои што се спори. И тука луѓето кои што имаат доминација на спори мускулни влакна, например црвените заради миоглобинот, заради железото,
тие се склони кон спортови или спортски активности кои што се поврзани со издржливост, затоа што транспортот на кислород е многу битен. Но оние другиве кои што имаат доминација на бели мускулни влакна, тие се склони кон спортови кои што се поексплозивни, брзи, затоа што брзите мускулни влакна може да ги стават во функција многу повеќе. Па нашле луѓето дека ACTN3 генот е тој кој што може да каже колку да ја покаже доминацијата на мускулните влакна. И сега во тој контекст сакам да ви покажам едно истражување што е направено чисто надвор од рамка, дека на пример ова е изведено од ќе кажам нас, од мене и од мои соработници. Значи први на кратко се вкупниот број на испитаници 21 поделени беа во 3 групи и сите 3 групи си имаат некоја своја задача да работат, интензитет, всушност дозирање, не дозирање, туку различна задача на изведба на мускулните контракции. Сите изведуваа на скотова клупа вежба флексори во зглоб на лак, значи флексија, и вежба екстензија или познато бицепс и трицепс, но не се само бицепс и трицепс мускули, туку се флексори мускули и екстензори мускули, да, генерално е трицепс, тука се неколку мускули. И сега, сите изведуваа ова, но некои изведуваа со скратени амплитуди, од една позиција до друга, други изведуваа од друга позиција до трета и третата група изведуваше цели амплитуди. Истото е и за мускулите екстензори, кога се вежбаше. Значи има некоја различна задача, но целта беше дека правени се некои тестирања за еден РМ, на бицепс, на трицепс, биодекс, изведени параметри, нели, пик торк, максимален вртлив момент, време на успорување, забрзување, во кој агол е најголемата сила се покажува и така натаму. Правени се некои антропометриски мерки, кожни дипли, обеми, дали антропометриски мускулите реагирале на ваквиот тип на тренинг. Правени се ехосонографски мерки, значи конкретно да видиме масното ткиво, подкожното масно ткиво и мускулот, дебелината на мускулот, многу конкретно преку имиджинг или слика метода да се проверат дали има некои интервенции. И сега целта беше, како што кажав, дека они работат некоја своја задача, но и дозирањето беше исто за сите 3 групи. Дозирањето беше 1 до 3 повторувања од нивниот максимум. Значи, секој тренинг се менуваше дозирањето според тоа дали растеше силината. И нормално, силината растеше од тренинг на тренинг. Значи, јас ако сега во првата серија можам да подкренам со 10 кг 3 пати, во втората серија можам да подкренам пример 4 пати, тогаш во третата серија јас ќе ја зголемам тежината, ќе ставам 10 кг и 250 грама. Па ќе направам едно повторување. Поентата е дека интензитетот на повторување беше блиску до максималниот, значи работеа со максимален интензитет сите испитаници од сите 3 групи. Тоа значи дека ги вклучуваа кои мускули, сега ако ги кажав претходно, белите или црвените, или брзите или спорите мускулни влакна, повеќе. Белите? Точно, значи брзите мускулни влакна повеќе ги вклучува. Сега, ова се работеше период од 6 седмици, тестирани беа на 21 ден и така натаму. Што е целта на ова што сакам да ви кажам? Покрај овие тестови што беа правени, изведен беше тест за ACTN3, показател, нели, крвна анализа во лабораторија Павлина, под раководство на Ханџиски го правевме тој дел. И добивме за сите 21 испитаник кој од нив каква мускулна доминација има. Значи, кај кого доминираат бавните, кај кого доминираат брзите мускулни влакна, кај кого има мешани мускулни влакна, така да ги кажем. Значи, тоа зависи од овој фактор. Доколку се појави XX факторот, тогаш има бавни мускулни влакна, додека се појави RR факторот при таа генетска анализа, натаму не навлегувам јас повеќе, тоа се брзи мускулни влакни, доколку се појави RX факторот, значи тоа е мутација на алејата во ACTN3 генот, така се нарекува, тоа зборуваме за мешани мускулни влакна. И сега, бидејќи испитаниците, ќе вратам назад, од сите 3 групи, статистички ни покажаа дека нема разлики помеѓу нив како и да вежбаат. Значи, сите ја подобриле еден РМ во ке бицепс и еден РМ ке трицепс. Сите подобриле.
Штом сите подобриле, ние сите нив ги ставаме во една машина и велиме, окей, сега сите 21 испитаник, без разлика како сте вежбале, ќе ве поделиме во 3 групи. Според вашите генетски предиспозиции, бавни, брзи и мешани. И сега, што направивме? Овде може да видите дека во првиот, од десната, пардон, ќе почнем од лево. Во ова табела се резултатите, нека стои еден РМ ќе го фаќаме, не ни треба другите. Се резултатите од се извинам. Се резултатите за средните вредности на постигнувањата за една максимална репетиција кај испитаниците кои што имале бавна предиспозиција, 13 вредност, значи можеле да кренат 13 кг. Брзите, оние со брзи мускулни влакна 13,1, оние со мешани мускулни влакна 13,5. И сега понатаму, ако ги гледаме овие резултати, значи ова е за контролно тестирање, ова е за финално тестирање, да не ви ги читам резултатите, визуелно треба да видите дека, треба да ви покажам дека на иницијалниот тест, еве го една репетиција максимална, они биле изедначени, нормално, затоа што тоа се нарекува хомогенизирање на групата, ги изедначени сите испитаници, ама се погоди дека се изедначени по групите и всушност сите 21 испитаник имаат, сме одбрале некако испитаници кои што имаат значи иста доминација, тука беа 6, 7, 8, но и нивните вредности на тестирањето беа исти, значи за подкревање на еден РМ. Сега интересно е, после 3 недели вежбање, очекувано е, по логика, ако генетиката влијае, дека кај овие со брзите мускулни влакна, нели, тоа е сината боја, црвената боја, дека кај нив, бидејќи генетски е предоминирано, дека они имаат брзи мускулни влакна и вежбаат со максимална сила која што е и употребува брзи мускулни влакна, дека тие ќе растат најмногу. Но статистички вели не, исто растеле сите. Има некоја мала разлика тука, ама статистички не е тоа значајно. А ке финалното тестирање да видиме. Ке финалното тестирање дури овие мешаните, кои што имаат и брзи и спори во составот, нараснале или ја подобриле максималната сила многу повеќе. Значи, на кратко, преку ово истражување, објавено е некаде на, може да се најде ACT3, мислам дека се нарекува и Power Exercising. Може да едноставно заклучивме дека генетската предиспозиција не влијае во развојот на максималната сила кај испитаници на возраст од 19 години старост и кои што вежбале на овој начин кој што ние го зададовме, што не е нешто вау начин, него е класичен начин со тоа што беа лимитирани амплитудите на изведба. И сега сакам да кажам дека нели генетика, но не може секогаш да покаже генетиката дека ние сега ќе правиме селекција во пауерлифтинг и ќе одбереме човек кој што има брзи мускулни влакна доминираат и него ќе го вежбаме. По логиката на нештата да, но многу фактори влијаат тука. Например, мотивација, дали тој воопшто сака пауерлифтинг, дали воопшто сака да спорт или сака дома да седи на компјутер, например, или тие моменти, но кога имате спортисти кои што се решиле да бидат, значи дечиња решиле да бидат спортисти, па се вие сакате да процените кој на која позиција и слично, можеби можете да направите, не е препорака, туку чисто размислување. Порано многу размислував дека можело да се направи генетска анализа, не е ни скапа преку на овој начин. Порано се работеше преку биопсија на мускул, но тоа е многу нема потреба, тоа се работи преку крв. Но искрено имајќи го ова мислам, знаејќи дека некој можеби нема генетска доминација на нешто што му е потребно, може само да го сруши во мотивација. Што значи за истражување се интересни податоците, но јас не би никогаш да бркам или да барам дали некој има доминација на нешто. Туку тој потенцијал што го има, без разлика дали конкретно сега се работи потенцијал на брзи мускулни влакна или спори, во комбинација со добар тренинг, животен стил и слично,
и е нормално ако има интерес, тогаш спортистот ќе даде максимум и ќе му се најде местото каде е. Дали е во некој спорт или ако е во некој спорт конкретно на која позиција е. Но пак ќе кажам, истражувањата се интересни затоа што даваат некои така показатели. Па не мора да бидат, ние очекувавме дека ќе има преку ова истражување дека ќе најдеме дека овие кои што имаат бели мускулни влакна доминација дека ќе растат побрзо, но испадна дека не е така. И тоа е некој вид на доказ, би се рекло. Секогаш го цитирам Кит Дейвидс, кој што многу супер кажува, вика, најверојатно тука се нивните истражувања на сличен тек дека не постои магичен ген за некоја моторичка способност. Туку околината и она еколошки систем што го прави околу нас, всушност влијае на таа трансформација или невропластичност, значи да се менуваат дали гените, дали едноставно однесувањето на луѓето. И на крајот на краиштото нас ни е даден животот за да нешто направиме се. Не треба да го смениме од неубаво во убаво, туку од убаво во уште поубаво да го смениме. Да научиме некои работи, можеби да интервенираме во некои наши моменти кои што не сме ги препознавале, а сепак се дел од нас. Така да, како што кажува Џонстон, вели дека долг е патот од една полипептидна секвенца до моторичкото однесување. Значи, не може преку генетиката само да кажете, да, ова е тоа. И овој ќе биде добар или оваа спортистка ќе биде нема да биде добра или ќе биде добра во некој спорт. Многу други фактори влијаат, како што кажав, за да се изманифестира потенцијалот на човекот што го носи во себе. Океј, јас имам толку за денеска. Имате ли некои прашања? Професор, јас сакав да прашам само за слайдот кај моторички способности за деца до 17 години. Тоа од едно истражување е направено или од повеќе истражувања е заклучено тоа? Пошто не видов дали има од еден автор или повеќе. Ја немам информацијата, ама мислам дека во книга може да најдете од каде е цитирано, затоа што од книгата по антропомоторика, да проверете тамо, во книгата во антропомоторика е цитиран Ничин и Малацко. Ничин го имаме и тука. Со Стојан зборувам, така? Да. Чекај само да видам вака кого цитиравме. Да не погрешам. Антропоентогенеза. Зборуваме за која возраст? До 17 години што беше тоа. Моторички способности како се развиваат за деца до 17 години. Слайдот. Ама за антропоентогенеза или на... Па мислам да, во антропоонтогенеза. Па баш за 17 немам... овој дел. Или зборуваме за табела? Па не, пишуваше само со реченици. Пример, брзина се развива од 10 до 13. Добре, значи сензитивните фази. Овој дел, да. Ова е сублимат од повеќе автори кои што правеле истражување и велат дека од прилика они приметиле дека најповеќе се развива во овој дел, брзината и силината. Сега деликатно треба да го знаеме, мислам дека Јан Кускас го имаше работено ова, лонгитудинално истражување, тоа баш кај девојчиња. Многу е битно, значи, дали они во периодот тренирале, не тренирале и така натаму. Но генерално правило е дека овие брзински работи се работат на почетокот. Значи, тука пред пубертет треба да се почне, пубертет е веќе доцна. Овие максимални сила и брзината е максимална, нормално, много овие силинава експлозивноста тука веќе со пубертет треба да се почне. Издржливоста бара подоцна, она покажува резултати подоцна. Значи, просечна старосна возраст на качени на Еверест е 40 до 50 годишна возраст. Не одат на 20 години. Ме разбираш? Да, јасно.
тога сега затоа што и такви се условите можеби, но затоа што и способноста е таква дека дозволува на повозрастни години да се практикува. Видете во книгата побарајте ги овие работи се во антропонтогенеза и можеби ќе има и некој цитат таму. Ја овде случајно па не сум извадил цитат. Океј, Во ред, да, благодарам. молам, некој друго прашање? Нема. Треба да одржиме уште едно предавање за брзина. Дали има шанса утре да го одржиме повторно до 2 часот? Сабајле во 8 не одговара пресора. Не ми одговара во 8 мене, да. Во 2 некаде. Планира во 8, ама не ми одговара. Па мислам дека во 2 ќе одговара и на другите колеги повеќе. Јас Па, мислам рано- викендот да почне од 8 сати така. Па петок, викенд, скандинавски не се работи у петок. И кај нас нешто има идеја дека не Еј, треба да се работи. четврток сме биле, ја мислам петок сме. Мислам. Добре. Христијан, да. Океј. Ако немате прашања, тогаш останува утре во 2 часот имаме, да, ја мислам дека ви споделувам, утре во 2 часот имаме тема брзина. Нејде ќе сработиме. Тука негде ќе пробам наредната недела рамнотежи и прецизност и би било добро да направиме една проба за испит, 30 на минути, да решите нешто, ама тоа ќе се договориме, ајде дали 27 мај ќе ми биде проблем, но сакам да биде до крајот на јуни. Може би не е лошо да биде за 2 недели од сега, а така ќе фати. Добро, ќе се договориме за овој дел. Значи, утре останува во 2 часа од брзина. Ако немате прашања, јас ќе направам еден стоп шер и исклучувам рекординг.